Домашните компании од денес имаат можност да аплицираат за подршка во Фондот за иновации и технолошки развој за побрзо закрепнување од последиците кои ги нанесе коронавирусот. Фондот за оваа намена има буџет во висина од 3,3 милиони евра, а компаниите ќе добијат 70% на помош од државата, додека пак останатите 30% треба да ги обезбедат сами. Мерката е наменета за микро, мали и средни компании, чии што капацитет не изнесува над 250 вработени, чии што годишен приход не надминува 10 милиони евра во последните две години. Директорот на Фондот за иновации и технолошки развој Јован Деспотовски соопшти дека предвидената подршка не е за ликвидност или обстанување на компаниите, туку за нивно побрзо заздравување. Целта ни е фактички со оваа мерка да дадеме поддршка на она здраво ткиво на економијата, кое што очекуваме дека ќе биде двигател на забрзаното економско заздравување. Спецификата на оваа мерка и на овој инструмент е тоа што се фокусира на развојна поддршка на домашните компании кои што имаат потенцијал за успешно работење. Компаниите ќе бидат должни да ги вратат средствата како процент од бруто добивката во првите три години по завршувањето на инвестицијата, додека пак финансиската поддршка е структурирана по големината на компанијата. Микрокомпаниите можат да побарат најмногу 750 000 денари, малите до 1,5 милиони денари, а средните ќе можат да добијат до 3 милиони денари. Рокот на реализација на проектите е 12 месеци, додека пак аплицирањето за повикот започнува денеска, тој ќе трае до 26 јуни, односно следниот месец.